cilat na kandidaturu mora Бек теши и шала се договорија. Трговските забрани за храна ке се отстранат кога двете држави ке ги исполнат потребните обврски. Македонската агенција за храна очекува од Косовската агенција за храна до петок да ѝ достави извештај од спроведената програма за следење на икрата и материјал за порибување од Косово. Со министерот за трговија и индустрија на Косово денеска разговаравме во оваа тема, ние ги покажавме нашите факти и аргументи. Нашите факти и аргументи, како можете и вие да видите по нивните медиуми, се прифатливи и ние веќе очекуваме при крајот на неделата или почетокот на наредната недела тие да ја достават нивната програма и во моментот кога тие ќе ја достават нивната програма за мониторинг, комисија од страна на Агенцијата за храна и ветеринарство од Северна Македонија ќе излезе на терен и ќе утврди дали стварно согласно таа програма се работи. Ваквата мерка за забрана, за увоз на икра, според министерот Крешник Бектеши, не е преземена само за Косово, туку и за сите останати земји кои не го спроведуваат потребниот мониторинг на рибните производи. И според првиот човек на Агенцијата за храни и ветеринарство, Зоран Атанасов, во моментот кога ќе се испрати целосна документација, забраните ќе бидат тргнати. Нашите улога фактички да верификуваме дали тамошните агенција спроведува таква програма и соодветно спроведува. Тоа е фактички гаранцијата меѓународно така е воспоставен принципот, со кој што се гарантира дека земјата ги нема болести или тоа одгледувалиште ја нема присутна болест. Тоа се меѓународни стандарди и тоа е начинот како вие да се заштитите, да не внесете болест на вашата територија од туѓа територија. Според податоците од земјава, во Косово годишно се извезуваат 1000 тони компири, а извозот на мед е во вредност од околу 400.000 евра годишно.